Христијан Мицкоски е задоволен што Социјалдемократскиот сојуз се дистанцира од Демократската унија за интеграција, откако се изјасни дека не ја поддржува поднесената интерпелација од страна на ДУИ за некои владини министри. И мене ми е драго што дел од политичките партии и покрај тоа што се во опозиција се свесни за ова и дека нема заеднички да дозволиме овие екстреми да не вовлечат во тоа политичко мочуриште и мислам дека граѓаните полека ги изолираат. Сите оние кои што се за несигурност, нестабилност, конфликти, мора да бидат отфрлени и изолирани. За можна лидерска средба која ја иницираат од СДСМ, Мицкоски изјави: Никогаш не ја исклучувам можноста за лидерска средба, можеби треба да разговараме за некои идеи за иднината, за некои заеднички политики и така натаму, но ако е за ова, тогаш може и поединечно да се гледаме со претседателите на поедини политички партии, доколку имаат нешто креативно да помогнат во насока на развојот на државата и подобар стандард на граѓаните, тука сум, стојам на располагање, никогаш не ги избегнувам тие средби. За евроинтеграцискиот спор со Бугарија следува втора фаза, за која има план, објави премиерот. Сега е многу важно да идентификуваме во втората фаза од планот дали со внесувањето на неколку стотини граѓани во Уставот завршуваат нашите проблеми или тоа се само првите, би рекол, 10 метра од оваа трка на 110 метра, би рекол. Дали ова само првата пречка? И мислам дека со нашата стратегија полека, но сигурно ќе ја извадиме на површина вистинската намера. И таа веќе на сите им е појасно. Дека не е ова само проблемот. Дека проблемите допрва следат. А дека ние нема да влеземе во никаква авантура без да имаме јасен план дека крајот го гледаме.